Тоа не е, дали договорот со Грција е историски договор со кој се решава повеќе децениски спор? Па мислам дека се решава. Па зависи од крајниот резултат, да, ако влеземе во ЕУ, ако не, не. Да. Зошто? Па со самото тоа што толку децении е отворен спорот, ова е успех да се реши. Да, да, да. Дај само напред да гледаме, да гледаме, да живиме како луѓе. Нормално сите. Па да, мислам дека е добро за сите, поготово за младите да не бегаат надвор, да си имаат егзистенција во државата. И ја мислам дека е добро тоа за сите. Да, историски договор. Да. Зошто? Зошто? За да заврши агонијава веќе. Затоа, за да се реши целокупната состојба, да тргнеме веќе од мртва точка. Не, ништо не се решава со ова. Со ова само губиме, ништо друго не добиваме. Не. Зошто? Затоа што Македонија е стара држава. Не. Да, се закопува длабоко 2 метра под земја македонскиот народ, македонската нација, македонската држава. Овие луѓе треба што побрзо да си заминат од таму кај што се, односно некаква си власт. Друг ги наместил, меѓутоа народот треба да ги извади од таму кај што се. Не знам дали ќе биде такво решение. Не е решение ова. Никогаш не би се договорил. Дали ова беше максимумот што можеше да се постигне? Па, како да речем, па добро е, максимум е, тоа е. Сега па више не можу да речем нешто друго. Тоа е разумно решение. Максимално не може да се добие никој пат. Да, дефинитивно сум убедена дека е најдоброто решение. И јас би сакал повеќе, нели, и во бизнисот, меѓутоа толку се можело, претпоставувам. Максимумот. Мислам дека максимумот е, да. Па не сум направил истражување да знам точно, али секогаш може повеќе, да. Може подобро решение. Треба да си остане истото име на Македонија. Апсолутно, секое било друго решение, што ни фалеше до сега? Така? Значи, сега имаме решение кое му одговара на една страна или на две други страни соседни, само не ни одговара на нас. Не, мислам не. Можеше, да, можеше. Какво? Па има многу опции други. Попаметни од ова. Мислам, идентитетот. Буквално нема да постоиме никаде како ни М од Македонија. За вас, значи, или за младите. Бегале порано моите се надвор. Уште од Југославија. А сега кога ќе не прима, случајно ако не примат Европска Унија, сите ќе отидете таму. А сметате дека досега со бугарски пасош нема доволно заминато Македонци? Одеа тогаш, да, одеа со бугарски ради таа Европа. Што ќе се смени сега? Свите ќе отидете, младите ќе останат вампирите да живеат овде. Дали очекувате просперитет за Македонија после решавање на ваков спор? Очекувам, да. Во која смисла? Економски на прв план. Економски. Очекувам дека ќе бидеме многу поуспешни. Ќе има за сите работа. Очекувам дека платите ќе се зголемат, задоволството кај сите ќе биде поголемо. Не знам, искрено, иднината ќе каже, да. Пошто, судејќи по минатото, тешко, но се надеваме на подобри денови. Да. Во која смисла? Стандардот на народот, стандардот на младите, вработување на младите, тоа е основното прашање, да се задржат овдека во земјава. Па нормално ќе се отворат, така. По која смисла? Треба да гледаме напред, да одиме како другите држави или во Европа. Да ги оставиме тие други работи, да одиме и младината да се запосли, да имаат работа, тоа најбитно е. Ќе има просперитет, поготово за младите, па и за внуците наши, за поколението што ќе остане после нас. Еднаш таа граница треба да се отвори како што треба и да има проток на населението. Да. Во која смисла? Во секоја, политички, економски, секако, секако, се на подобро. Подобро е да се разбереме, отколку да не се сакаме. Државата ќе се распадне. Точка. Ако луѓето си мислат дека ќе има 3000 евра плата, ќе се шетаат по одмори, ќе си ги виткаат прстите, нека не се лажат. Државата е пред распад. Луѓе, ова е критична точка во историјата на држава. Мислам, нема да има. Зошто? Па затоа што коренот наш македонски се брише, мислам дека нема причина повеќе. Не, не, никако. Не. Зошто? Коренот што Значи, нема да не има никаде, буквално. Гледате ли перспектива за земјава со потпишување? Не гледам, не гледам, деца, ја да ти кажам право. Јас сум 80 годишњак, не гледам перспектива во оваа држава. Тешко вас. Ќе излезете ли на референдум? Секако. Ќе го поддржите ли? Да. Да. Не знам, да, за референдум да, а ќе бидам против. А вие? Да. Нормално. Ќе гласаме. Да, договорот да се прифати, да. Нема да бидам во Македонија. А дали го поддржувате референдум? Да, доколку е легален. Не знам, ќе размислам. Се надевам дека нема да има референдум. Не знам, да, да. Да, дефинитивно. Референдумот ќе гласаме за непромена на името, за да си остане Република Македонија името. Да, да. Сигурно, обавезно ќе гласам против. Не знам, ќе размислам. И тоа ќе го наместат. Ќе го наместат. Ја ќе излезам, ама ќе го наместат, гарант. Ако сум тука, ќе излезам. Можам да ја направам споредбата. Не се плашете, одете кон Европа, океј?